Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Специјалниот бугарски пратеник во Македонија, Венко Филипче, треба веднаш да престане со водење на подчинета политика, односно политика која одговара на Бугарија, а штети на Македонија во нашиот билатерален спор. Од Бугарија се радуваат кога гледаат дека во Македонија има мала група на политичари, како што се Социјалдемократскиот сојуз, предводени токму од Венко Филипче, кои за власт би ги распродале и државните интереси. Проблемот кај оваа мала група на политичари, како Венко Филипче, кој е и уценет од Бугарија, е што води иста политика, која е на иста линија со Румен Радев и со тамошните власти. Филипче води штетна политика која нанесува огромна штета на Македонија, но исто така му штети и нему, а и на Социјалдемократскиот сојуз. И додека поранешни негови соработници велат дека не треба секој ден да излегува на пресконференции и да бара уставни измени, бидејќи со тоа покажува колку е тој очаен и безидеен, уценетиот Венко Филипче пак и денес со сигурност ќе излезе на пресконференција и ќе рече дека уставните измени се решението и веќе утре сме дел од Европската Унија. Почитувани граѓани, на Бугарија не и се брза. Тие декади чекаа да дојде некој како Зоран Заев, па не им е проблем повторно да чекаат некој сличен, во случајот како Венко Филипче. Ви благодарам.